Историчарите го вклучија алармот. Договорот и протоколите потпишани со Бугарија имаат за цел да ја изменат македонската национална свест. Асном и бугарски народ се две спротивни работи и уставните измени ќе значат деградација на антифашистичката борба на која ја темелиме државата. Историчарката Наташа Котлар вели дека преку договорите и протоколите самите сме се согласиле да ја уништиме основата на македонската државност, затоа што тие посегнуваат по народната меморија, државните институции и целиот државен систем. Ставањето во уставот на Бугарите значи анулирање пред се на македонското историско минато од преродбата, од револуционерниот период, Илинденското востание нема да има македонска народна содржина, бидејќи тие ќе бидат државнотворен народ и тие ќе ја внесат содржината на Илинденското востание како бугарско востание. Крушевската република исто ќе биде израз на бугарските атрибути, не на македонските. Исто така, антифашистичката борба нема веќе да биде антифашистичка борба, туку ќе стане граѓанска војна, а ние ја имаме нашата државност точно врз антифашистичката борба. Фактички, со наши сили се анулираме самите себе си. Претседателот на Здружението на историчари, Митко Панов, вели дека политиката директно е вмешана во науката и тоа има широки последици. Тој предупреди дека протоколите потпишани со Бугарија ги цензурираат токму оние македонски научни институции кои имаат за цел да го афирмираат и потврдат македонскиот национален наратив, посебност и самобитност. Знаеме, крајната импликација би било засегнување на националниот идентитет од аспект на тоа што протоколите во суштина го спречуваат правото на македонската нација да има сопствен национален наратив и со тоа ја изврезува посебноста идентитетска и на тој начин преку историскиот наратив да се смени свеста на македонскиот народ и македонската нација. Претседателот на МАНУ, академик Коцарев, вели дека преку потпишување на договорите со Грција и Бугарија, македонците тргнаа во сигурна смрт. Тој ги повика македонците да ги отфрлат и да ги осудат овие договори и порача дека ќе стори се што е во негова моќ да се изнајде достојно решение за иднината на Македонија. Договорите со Бугарија и Грција, според моето мислење, треба да се разгледуваат заедно, а не одделно. Тие се две страни на една иста паричка. Документите што ги негираат тие факти и промовираат невистини, лаги и манипулации, а тоа се договорите со Грција и Бугарија, македонците и македонската научна јавност треба да ги отфрлат и да ги осудат. Членовите на Историската комисија за преговори со Бугарија, иако поканети на научната трибина, не дојдоа да разговараат и да ги соочат ставовите со нивните колеги историчари.